Правниот факултет во рамки на Универзитетот Гоце Делчев ќе остане во Кочани. Таков е конечниот став на Универзитетската управа, откако предходно добила предлог студиите да продолжат во матичното седиште на Високошколската установа. Ова е сосема поинаква одлука од онаа што во средината на 2012 година ја донесе Министерството за образование, кога реши Правниот факултет практично да се пресели во Штип, а на негово место да има дисперзирани студии од Економскиот факултет. И покрај донесеното решение од управата на Универзитетот, тоа не е конечно, додека не се добија официјална потврда од ресорното министерство. На ниво на ректорска управа е донесена одлука да повторно правните студии значи избидат во Кочани. Значи ќе имаме правни студии и во Кочани, и во Штип, и во Струмица. Она што значи на некој начин враќање на главната она насока на правниот факултет. Тоа би било од наредната година. Од наредната 2014-2015, со тоа што сепак е тоа предлог од страна на ректорска управа, а одлуката ја носи владата на Република Македонија. Преселбата на правниот факултет, тогашниот министер за образование Панче Кралев ја оправдуваше со фактот дека биле генерирани доволно кадри со што се задоволени потребите, а со новите дисперзирани студии требало да се овозможи различен профил кој директно и индиректно ќе им помогне на економиите во населените места каде што тие студии се наоѓаат. Враќањето на наставната програма на правниот факултет во Кочани, според Ананиев, не би требало да значи изгаснување на дисперзираните студии по економија, што започнаа минатата наставна година. Економскиот факултет и тој по предлог на ректорска управа ќе има студии во Кочани, но велам ова е она што универзитетот го дава како предлог, но би очекувале што владата ќе одлучи по однос на тоа прашање. Преселбата на правниот факултет од Кочани се актуализираше уште пред 3 години, кога во Штип беше префрлена правосудната насока. Во истиот период стартуваа и студиите по новинарство и односи со јавноста, кои од самиот почеток се реализираа во универзитетскиот кампус. Кај нас се одржуваше само наставата на студиите по јавна администрација и примената политика и дипломатија. Сега, со одлуката на ректорската управа, повеќето од насоките треба да се вратат во Кочани. Дали согласност ќе даде и Министерството, се уште е непознато.